повели и Весна. Така, значи со мојата, да, со мојата соговорничка денеска ќе поразговараме за нејзините активности овде во собранието, инаку јавноста веќе знае, блокирано е собранието, нема седници, нема комисиски расправи, но затоа пак пратениците си ги завршуваат своите обврски. Добро утро. Марија Глава. Да. Да. Денес имате средба во 11 часот онлайн со свој колеги од Австрискиот парламент. Вие фактички сте член на пратеничката група за соработка со Австрија. Што ќе стане, збор овој? Видите, овие средби меѓу пратеничките групи за соработка се всушност средби на кои што се негуваат и унапредуваат билатералните односи меѓу земјите. И конкретно на денешната средба ќе ни биде гостин амбасадорот на Република Северна Македонија во Република Австрија, господинот Ненад Колев, и председателката на пратеничката група на Австрискиот парламент, тоа е госпоѓата Стефани Криспер. Како тема е потенцирана дека главна тема на оваа средба ќе биде... А секако загрижеността на Европската Унија за нашето членство во... ќе биде поддршката да. За интеграција на нашата држава во Европската Унија. Зашто конкретно сака да слушнат вашите колеги од Австрија? Дали имате некакви најави за што би разговарале во случајот? Што би рекле? Дали ќе ги нотирате сите оние забелешки што Европскиот парламент ги имаше вчера со амандманите за односот на бугарските политичари кон Македонија? Најверојатно ќе стане збори за актуелните теми кои што се случуваат деновиве и за тоа ќе дадат своје мислење и австрийските членови на парламентот, како и од членовите на парламентарната група во нашата земја, односно нашето собрание. Еве сега парламентот ни е блокиран, немаме седници, немаме комисиски расправи. Како ќе се надмине? Дали во вашата пратеничка група на социјалдемократите се размислува како ќе се надмине ваквата блокада? За информација на граѓаните, да, точно. Собранието е блокирано, односно се блокирани 21 закон и една одлука во моментот, и тоа со многобројни и лјадници амандмани. И се надевам дека ќе се најде политичка волја, ќе има и ќе се најде консензус за решавање на овој проблем. И сите заедно ќе најдат решение да отпочне повторно со работа, редовна работа со собранието на Република Северна Македонија. Сепак, опозицијските партии на ВМРО, ДПМН, нели и Алијансата и Алтернатива никако си остануваат на својот став и се блокирани битни закони од петиот сет на економски мерки. Диалогот е еден од начините, веќе слушнавме и бројни експерти за да се надмине ваквата состојба во собранието. Но сепак имаше тука еден предлог кој спикерот Ала Џафери го повлече за онлайн работа на собранието. Дали во ваква ситуација се размислува повторно да биде ставен ваквиот предлог на дневен ред на собраниска седница? Содржината на дневниот ред по кој што се работи на една пленарна седница всушност се утврдува по пат на координација так. На пратеничките групи. Таа координација ја координира председателот на собранието и од интерес на сите, и на политичките партии, и на граѓаните, е да биде заеднички утврдена. Така да, кога една политичка партија ја креира таа содржина, всушност би се довело до пракса
да инсистира на своја волја, односно на само политички интереси на една партија. За да се утврди заедничкиот интерес, треба заеднички да се креира дневниот ред и содржината на истиот. И тоа ќе биде воедно и државниот интерес, а и интересот на сите граѓани. Сепак, тој предлог, тие предлог измени за онлайн собрание беа блокирани од ВМРДПМН со околу 2-3 илјади амандмани. Опозицијата изричито инсистира да нема онлайн собрание, бидејќи како што велат тоа не го дозволува уставот, па потоа деловникот и така натаму. Но дали е, сепак сметам дека е неопходно такво функционирање, барем во дел од овие економски здравствени кризи предизвикани од коронавирусот. Во секој случај, обидите да имаме онлайн собрание пропадна. Диалогот никако го нема. Дали на повидок се предвремени парламентарни избори? Како се става? Секоја политичка партија го изнесува својот став, а сега за сега во моментот Социјалдемократскиот сојуз нема таков став. А конкретно во врска со предлогот на за измена на деловникот за работа на собранието, првичниот предлог беше да можат да се овозможи со промена на деловникот работа онлайн само на пратениците кои што ќе бидат позитивни од COVID-19 и оние кои што се во изолација, а не на сите пратеници, со тоа што останатите пратеници редовно ќе доаѓаат на работа. Меѓутоа, на последната седница предлогот беше повлечен од страна на председателот на собранието и за повторно разгледување на истиот најверојатно ќе треба да политичките партии, односно координаторите конкретно во собранието, да се договорат и да бидеме исти како и останатите европски земји, кои што пак биле подготвени за технички за таква работа уште пред да почне пандемијата. Значи, може и од други причини еден пратеник да не може да биде физички присутен во собранието. Така, за сега собраниското музинство е без 20 пратеници кои се во или се болни од коронавирус, во моментот може би се и во самоизолација, нели? Кога се очекува да се вратат на седница и да биде закажана онаа собраниска седница 36-та, која спикерот ја повлече? Јас искрено посакувам побрзо оздравување на нашите колеги. Меѓутоа, по најава, мислам за неколку дена дека ќе бидат притни во собранието. Ќе имаме ова седница. Да. Овие закони, околу 3-4 се од економскиот сет на мерки кои се необходни за платите на работниците и фирмите кои се најпогодени од оваа здравствено-економска криза. Како имаме различни изјави во јавноста, дури имаме изјави во јавноста дека може да попричекаат исплатата на овие плати во замена на законот за државјанство од страна на Алијансата и Алтернатива. Потоа координаторот на пратеничката група Скендер Џепи рече дека бил погрешно сватен, но колку и да е погрешно сватен, сепак оваа коалиција не ги повлекува амандманите. Што би било најдобро, мислам, според вас? Најдобро е да се договорат сите политички партии дека тие закони мора најитно да бидат ставени на дневниот ред на пленарна седница во собранието и да бидат повлечени вани кои што го почат овој процес. Жално е да кажеме дека некој може да почека за исплата на плата, за финансиска помош, бидејќи како впрочем и сите земји во светот, и ние сме една земја која што се бори и со здравствените и со економските последици
предизвикани от пандемията. Така да, час по-скоро трябва да бъдат ставени на дневниот ред. Да, овие закони. Што е сега следно? Наредната недела, дали има најави за други собраниски седници? Не оваа 36-та, сите оние што некако се почнати, а не се довршани, расправите за... Содржината, веќе кажав, се утврдува во координација со пратеничките групи и по деловникот за работа на собранието. Да. И оние закони кои што се поминати на своите работни тела, последователно се внесуваат како точки на дневниот ред. Так. Значи, според некои најави, веќе да, може да се работи по тие точки. Може да се работи, не се блокирани. Така. Дел од комисиите се исто така блокирани. Дали се најавува од страна на опозицијата дека ќе бидат деблокирани? Дел од комисиите не се блокирани, се блокирани само закони. Така, а така. Комисиите можат да работат и по други точки. Но владачкото мнозинство говореше дека сите оние што се предводени од пратеници од опозицијата не се свикуваат или навреме не се свикуваат. Дали се надмина барем овој проблем? Па се касни со одредени точки, да, со оглед на условите и на бројот на сали кои што ги има собранието на располагање, почитувајќи ги протоколите, се закажуваат во неколку сали. Е, сега некои председатели на комисии имаше и забелешка од страна на председателот на собранието дека каснат со закажување на таквите комисии кои што треба да работат по одреден закон и тој закон да биде спремен да биде точка на дневниот ред. Дали со блокирање на собранието партиите собираат политички поени? Затоа што сите пратеници овдека се предлози на партиите, имаме само еден независен пратеник и така, сите се дојдени по партиска линија. Дали на ваков начин може да се соберат политички поени? Да, тоа е точно. Сите пратеници се дојдени овде на работа по партиска линија. Но, собранието, како законодавен дом, всушност им наложува на сите пратеници да работат за државните интереси, односно за интересите на граѓаните. И затоа сите пратеници треба да размислат, односно да се залагаат кои чекори ќе бидат од државен интерес, а кои од политички. Бидејќи понесувањето на многобројните амандмани е налагање на волјата, односно на интересот на собствената партија, а не на граѓаните. Так. Граѓаните не сакаат да гледаат политика, него сакаат да гледаат реални мерки, закони, кои што се за доброто на целата држава и на државниот интерес. Во секој случај, ќе видиме ни останува на редната недела да се врата, како што рече собраниската спикер 20-та пратеници од владачкото мнозинство на собраниска седница и потоа, како што рече, доколку обезбеди кворум, тоа ќе ја закаже и оваа собраниска седница. Се надеваме дека ќе бидат изгласени, бидејќи работниците ги очекуваат овие закони за да ги добијат своите плати за февруари и март. Во секој случај ви благодарам на разговорот. Благодарам на поканата. Студио ова беше разговорот со пратеничката од редовите на СДСМ Марија Ангелова.